Градот Скопје бара измена на законската регулатива што се однесува на зеленилото во приватни градежни парцели, како и измени во Правилникот за градба, со цел, како што рече градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, поголема заштита на зеленилото во градските средини. Во моментов се прават измени во Правилникот за градба, кои ќе овозможат нормална средина за живеење, со што помалку исечени дрва за потребите на градењето објекти, додаде Шилегов. И во текот на вчерашниот работен состанок кој што го имавме со претседателот на владата, меѓутоа и во изминатиот период, бараме и некои измени кои што се однесуваат на правилникот на градба, во смисол дека веќе донесените детални урбанистички планови кои што се товар на градоначалниците, иако градот, да речам, во постапката на издавање на градежни дозволи нема ингеренции, да може да тие издадени маркици за градба на определени градежни парцели, без оглед на стекнатата состојба каква што била во моментот кога се носел деталниот урбанистички план, заради здравата животна средина, заради опкружувањето во кое што живеат граѓаните, да бидат сведени во нешто што би се нарекло нормална средина за живеење. Ако вие дома имате двор, имате куќа и таа куќа сакате да ја проширите, треба да побарате дозвола од градот да го отстраните тоа дрво. Накратко, се обидувам пластично да ја објаснам таа ситуација.